65-годишен жител на село Чифлик нападнал инспектори. Имено во текот на вчерашниот ден полициски службеници од полициската станица Кучани го лишиле од слобода 65-годишниот ДН од село Чифлик, општина Чешиново, Облишево. Затоа што околу 11 часот во село Облишево во близина на сточниот пазар се однесувал агресивно и упатил закани со остар предмет кон двајца инспектори од Агенцијата за храна и ветеринарство од подрачната единица Кочани, кои преземале службени действија. По комплетирање на случајот против ДН ќе биде поднесена соодветна пријава.